Грчката влада е подготвена да постигне договор со кредиторите до 18 август, а договорот ќе биде потпишан 2 дена подоцна. Весникот Товима пишува дека новиот министер за финансии е многу кооперативен и фокусиран на тоа да се постигне договор. Ова е најдобриот период во односите меѓу грчката страна и институциите, за разлика од времето кога Јанис Варуфакис беше министер за финансии, пишува весникот. Постигнат е договор за потигнување на границата за пензионирање од октомври. Забрането е предвременото пензионирање, а според весникот на преговарачката маса и намалувањето на пензиите. Има приговори по ова прашање, но тие не се од обем кој може да ги загрози преговорите. Грција преговара за третиот пакет помош вреден 86 милиарди евра, Атина планира да побара 24 милиарди како финансиска инекција во рамките на првата транша од помошта. Овие пари би служеле за отплата на долговите кон Европската централна банка, но и за рекапитализација на банките, процес кој треба да заврши до крајот на годината. Дали оптимизмот ќе влијае на грчката берза? После 5 недели пазарот вчера беше отворен. Први на удар се најдоа грчките банки. 4 најголеми банки во земјата за 2 дена загубија третина од својата вредност. Паралелно паѓа и потрошувачката. За 2 недели падот изнесува 50% или 3,8 милиарди евра, што се должи на мерките за контрола на капиталот.